Барањето на синдикатите за минимална плата од 450 евра ќе се разговара на првиот состанок на Економско-социјалниот совет. Најави денеска новиот министер за економија Бесар Дурмиши, без да прецизира кога точно ќе се одржи средбата. Тој сега ќе председава со ова тело, но останува неизвестно дали работниците ќе ја добијат бараната минимална плата сега, бидејќи минималецот не е споменат ниту во владината програма. Согласно закон, минималната плата се согласува еднаш во годината и тоа треба да се случи во март 2025. Ова прашање во првиот состанок значи ќе биде ставена на маса и за дискусија. Ќе како влада од особено значење социјалниот диалог, односно вклучување на сите засегнати страни при креирање на новата мерка на ова ваше прашање. Мора да го имаме предвид интересите на работниците, но интересите и на бизнес секторите. Од ССМ не одстапуваат, велат Македонија има најниска минимална плата во регионот и незината корекција треба да се случи веднаш. Само со обезбедување на континуиран пораст на платите во приватниот и јавниот сектор, врз основа на екзистенцијалните потреби на работниците и нивните семејства и реалната состојба на економските пазарни параметри, економскиот развој, инфлацијата, трошоците на живот и цените на основните животни продукти ќе се врати достоинството на работниците, велат од ССМ. Покрај предизвикот со барањето за зголемување на минималната плата во првите 100 дена од работата на новата влада, министерот најави разгледување, но и можно ревидирање на листата со над 1600 производи, која служи како правилник на новиот закон за нефер трговски практики, во зависност од дискусиите со коморите и производителите. Мојот предизвик сега ќе биде и со минималната плата и со цените. Диалог со коморите и производителите на храните ќе се сретнеме, ќе видиме на некој начин да го намалуваме цената, но во интерес на граѓаните. Дурмиши најави ревизија на досегашната работа на Министерството со образложение дека последната ревизија во Министерството со кое раководи била спроведена во 2015 година.